Дуелот помеѓу Осогово и Брегалница Голат, што се играше на стадионот Никола Мантов во Кочани, не го дочека крајот. Гостинските фудбалери, поддржани од нивниот тренер Стојковски, незадоволни поради судењето на судиската тројка во текот на целиот натпревар, дофрлаа, провоцираа и навредуваа за на крај физички да го нападнат и да го предизвикаат предвремениот крај. Директна причина за тоа беше вториот жолт картон, што автоматски значеше црвен и исклучување на Пешовски, кој претходно го плукнал помошниот судија. Се до инцидентот, двете екипи играа во рамките на своите можности со многу грешки и неповрзани акции. Осогово го бранеше водството до кое дојде во деветата минута преку Тодоров, а гостите кои имаа повеќе од играта се обидуваа да изрвнат. Притоа создадоа три-четири изгледни шанси, но Лазаров ги одбрани ударите кон неговиот гол. Како одминуваше времето, Делчевци беа се понервозни и поостри во играта, а реагираа и кога фудбалерите на Осогово беа повредени и се превиткуваа на теренот. Во тоа ги поддржа тренерот Стојковски, што доведе до инцидент, мешаници, погрдни зборови и други непријатни за гледање сцени што наликуваше на некаква селска лига од одамна минати времиња.